Почитувани граѓани, почитувани новинари, додека целиот свет протестира против насилството, ВМРО-ДПМНЕ денеска протестира за одбрана на насилство и одбрана на насилниците од 27 април. ВМРО-ДПМНЕ, предводена од Христијан Мицкоски, останува на браникот на криминалот, насилството, на страна на режимот. Денеска пратениците на ВМРО-ДПМНЕ повторно застанаа против интересите на граѓаните кои ги претставуваат и кои се платени од буџетот. Наместо да работат во интерес на граѓаните, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, меѓу кои и пратеникот од Куманово, Бране Петрушевски, работат во интерес на нивниот ментор од Будимпешта, Никола Груевски. Во собранието шират лажни вести, блокираат и кочат, надвор од собранието бранат криминал и насилство. Тоа е понудата на ВМРО-ДПМНЕ и овде во Куманово и низ целата држава. Колку и да се обидуваат, нема да успеат да го одбранат криминалот, ниту да ги рехабилитираат насилниците од крвавиот четврток. Куманово редовно ги казнува деструктивните политики на ВМРО-ДПМНЕ и ќе го стори тоа повторно. Куманово не сака бранители на криминал и не сака насилство. Затоа и во Куманово и во целата држава ВМРО-ДПМНЕ ќе остане во опозиција. Благодарам.